220 хектари голи ридови во Виничко се пошумени во изминатите 10 години во рамките на акцијата Ден на дрвото. И според проценките на Шумското стопанство Плачковица, децениската национална кампања само во Виница засадила милион садници, претежно црн бор. Десета година поред успешно се реализира проектот на Владата на Република Македонија, Ден на дрвото. Оваа година на територија на општина Виница на 2,5 хектари површина ќе се засадат некаде околу 10.000 дрвца. Инаку во текот на овие 10 години на околу 250 хектари се засадени некаде околу 100.000 садници. Тие, слободно можеме да кажеме дека 90% и повеќе веќе успешно растат и се ставени во шумската подлога на подружницата на Шумско стопанство Плачковица Виница. Десета година јубилејна поред се спроведува акцијата Ден на дрвото под мотото „Засади ја својата иднина“, што навистина од аспект на заштита на животната средина за иднината на нашата држава значи многу, во поглед на заштита на сите медиуми на животната средина и овозможување на подобар и поквалитетен живот на граѓаните на цела Република Македонија. Денеска акцијата се спроведува во сите градови на Република Македонија во соработка со подружниците на Македонски шуми од општините каде што се присутни. Училиштата и покрај студеното време организираа интерни акции за чистење на училишните дворови и училниците.